Во секој човек спие притаен звер на кој му треба само малку простор за да воскликне и ја прикаже целата своја способност за ловење и уништување на својот плен. Човекот е најголемото животно велат. Би сакал да не верувам во тоа, но генот за само уништување и истребување, длабоко вграден во човековата душа, ја потврдува помислата за таквата констатација. Од каде толку глад и жед за крв, омраза и јад помеѓу човековиот род? Кој не проколна да бидеме джелати на собствениот вид? Прашања на кои се уште се нема вистинскиот одговор. Да. Добар ден, директоре, како сте? Да, Сандра. А вака ви се јавам јас во врска со фирмава Poly Company? Да се јавија за тендерот за пеналите што треба да им ги сплатиме. А да ви известам само рекоа дека ќе поднесат официјална тужба до судот. Не ми се верува. Значи, кретенот пак фата врски кај судијата кај арбитар обвинител, а? Не се секирај, јас ке средам работот. Добро. Ај. Добар ден. А директорот на Poly Company, мало? Ало? Дај ми го на линија. А, директоре! Значи успеа да купиш се што оваа држава за да ми сврлиш од игра? Премногу пари вложив ја во оваа работа за да се откажем од луѓе како тебе. Е, многу добро знаеш што те очекува кога длабоко навлезе во овој бизнис. Ова е игра без правила. Требаше да се откажеш додека се уште имаше време. Сега е предоцна за било таков потфат. Копи ле едно! Имав целосна доверба во тебе кога решивме да тргнеме заедно во бизнис. И што направи ти? Шо? Сакаш целосна контрола да преземеш? Сакаш да ме изловиш надвор? Комплит? А? Е, не може. Нема да ти го дозволам тоа никогаш. Никогаш! полека бе, да не се навередуваме. Ова е игра на посилниот. Нешто што ти никогаш не си можел да го свариш. Сепак, што викаш? Ова да го решиме джентлменски. Се согласувам. Thank you.
дали некоја си танцувал танго со ѓаволот?